К15! Гледате? Еве, еве. Есен, ја не знам што е во оваа држава, све ненормално. Есен, види, неќе да жутат лисјата. Е, овој, да речеме, не, видиш, зелен, овој жут, и неќе да паѓат. У оваа земја ништо не паѓа, нити власт ја паѓа, ништо. Треба со сила, е, вака да ги скубеш и да фрлаш и то. Тоа е кај нас, знаеш како, треба, не е како сите годишни времиња, нормално и власта да се мења кога ќе биде. Ба, Баче? Ба, кај си? Ја, еве нешто со ботар, па де сум те видел? Па леле, леле, што убаво изгледаш. И ти, и ти, не те имам видено, гледам, тераш мода, тераш. Па оваа боја од увек била и металик и се. И ти, па ти па се обужи? Не, бре, како мажи не шатија. Како бе? А да не се остави? Не, с краја да е дале. Па бебево твое? Мое, мајкино. Па од кој ти е ба? Не знам да ти кажам, тројца си заправја. Мое, не е мое, твое, ја од тројцата земам алиментација. Мене погодено ми е. Стварно? Ич не ми е. И па ако да е живо да ви го што е убаво. Пу, пу, пу. Види како златно бебеце. Убаво. И викаш така, а со Добар ден. Добар ден. Извините, госпоѓо, ми се стварно. Дечко, а ти го имаш читано законот за пљукање? Како? Законот за пљукање, член 2, алинеа 4. Па не, ја сега го читам закон за пушење и тој ми е следен ми е. Погрешни закони, закон за пушење, закон за пљукање, едно пљукање е 50 евра, дечко. Пу, пу, пу. 150 евра. Зашто? За ова, за дете? Па тебе е тоа, ама ова да не го урачам, ја благослов давам, господине, какви? Чека малце сега, ти гледаш дека не читате ништо, се правите мутави. Ти знаеш ли колку благослови има што се у рамки на законот, бе? Па ништо не читате. Еве ти ги, еве ти го законот, еве го закон. Ја ли ќе ви гледај вамо. И тоа по азбучен ред ти се наредени. Значи, еве ти, на пример, на Д, да те серат кокошките. Прекрасен благослов. Убав, топ. Види, еве, на пример, на Н. Нека е живо и здраво. Па добро, ама ова што има врска? Остави ти, не, един на М, на пример, машала, значи има прекрасни благослови што се у рамки на законот, бе, момче. Само зашто пишите таму тој машала дека е турцизам, да не. Турцизам ние го користиме. Ама не, мислам, стварно нема смисла, ја само да не. Треба да се води сметка, јас се извинявам, значи да се има толеранција, бе, нити пушам, дечко, ништо нема, еве, нека ти каже, не сме се видели, ја нема пари. Чекај, извини, што правите? Чекај, што правиш? Добар ви си? Ако немаш пари, у полициска станица ќе отидеш. Да не имаш 150 евра да ми даеш казна, да. Чекај бе, чекај, какви 150 евра? Чекај бе, зашто му пишеш казна ти бе? За пљукање, ти што се мешаш, бе? Како бе за пљукање? Што пљукање? Абе, за пу, да не го урачам, бе, за пу го казнуваш. Би, не ме личи, ти со во костум не ме личи. Слушај, не ме личи. Пази, оти ако пљукнам еден балгам, да не речам шлахем, кога ќе настапиш со ногата, не ќе можеш да го стапнеш, ќе ти бега ногата, ќе ти бега, ќе ти лизга. Слушај, пази, бе, не може за се да казнувате, бе. Па не може за пу да го казнуваш. Кашкавал ќе пу. Абе, не, ја исто му викаш, двајца сте појаки сте, Ама не може се научивте едно, две казна, едно, две казна. Партија дека сте тука има да Ти со цигарата тамо, со цигарата, дојди вамо. Што за пушење, ние го попушивме тука се од оваквото. Или казни ги другите, не тука на нас ќе ни бреќ. Шо го Бог да чува. И ти па ќе раѓаш, па трето дете ќе раѓам ја. К15!